Заговорите за Конфедерација на Македонија е она што ги предизвика илјадници граѓани повеќе од месец дена да се на улиците. Со тиранската платформа Македонија престанува да постои таква каква што ја знаеме, вели претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов во интервју за емисијата Еден на еден на Хрватската национална телевизија. Со таа биетничност што се промовира, бијазичност, ние имаме тогаш два сегменти во Македонија кои се и етнички, и религиозно, и јазично различни. Се јавува длабок расцеп и тогаш граѓаните со сигурност, се сомневаат во намерите на тие што ја подготвувале таа платформа. Целта не е да се обедини Македонија, туку од Македонија да биде преодна фаза во создавање, може би ќе кажам потежок збор, трета албанска држава. Иванов посочува дека суштината на тиранската платформа е да се смени уставното уредување на Република Македонија. Платформата која е донесена во кабинетот на премиерот Еди Рама во присуство на неговиот министер за надворешни партиите, лидерите на партиите на албанските партии од Македонија, е образложена во последните изјави од самиот министер за надворешни работи на Албанија и од самиот Еди Рама. Суштината на платформата е да се смени уставното уредување на Република Македонија. Значи, Македонија од мултиетничко општество со унитарна држава да стане биетничка, односно, споредба би можеле да кажем дека Македонија да стане еден вид Кипар. Само што Македонија не е острова. Заев е во туѓа игра во која што не може сега да излезе и преплашен прави грешки, објаснува Иванов. Заев е пред се многу исплашен. Преплашен. От чега? Затоа што очигледно не го испорачал тоа што се очекувало од него. А кој те очекива? Влегол во туѓа игра во која не може сега могу да излезе. Могу ли ја казвам да им кажете? Добро, не ќе инзистирате. Заев прави грешки. Кога е човек уплашен, прави грешки. Тие негови грешки сега го внесуваат во многу потешка состојба од која ја почна цела оваа состојба кога сакаше преку снимки, кои тој вели дека ги добил од странски служби, да ја сруши легално избраната влада на Република Македонија. Председателот Иванов најголемата грешка ја препишува на Европската Унија и во стопирањето на процесот на европеизација. Најголемата грешка е напреја Европска Унија. Аха. Затоа што моќта на Европска Унија произлегува од она што се нарекува европеизација. Се додека постоеше европеизација, имаше моќ Европската Унија да им даде на некогашните социјалистички земји моќ да се трансформираат, и тоа доброволно. Со доаѓањето на господинот Јункер на чело на Европската комисија и неговата изјава нема веќе во мојот мандат проширување на Европска Унија, се блокираа сите процеси на европеизација на нашиот регион. Затоа што Европска Унија се уште не е Европа. Европска Унија ќе биде Европа кога и дел, Балканот ќе биде дел од Европска Унија. Суочена со своите внатрешни проблеми, го прекина она што беше најголема мотивирачка моќ и сила за трансформација на нашите општества. Во таква ситуација се создае вакуум и се јавија актери кои сега во овој нов полицентричен свет сакат удел во тоа што се менува во светот. На прашањето како и дали Европската Унија може да помогне во решавањето на политичката криза во Македонија, председателот вели дека на Министерскиот совет е отворено прашањето за платформата од Тирана, но тоа јавно не се соопштува. Не можат јавно да ја осудат затоа што би настанали проблеми за главниот актер, односно за Еди Рама. Во Албанија би било проблем кога тој би се повлекол од таа платформа, така што состојбата е сега многу покомплексна отколку што беше претходно, изјави председателот.